Почитувани, со непокренувањето на обвинение за 19 модуларни болници, правдата не виде бел ден. Ова е благодарение на обвинителот во заминување Ислам Абази, кој целиот свој мандат, наместо да ја извршува функцијата обвинител за гонење организиран криминал, дури и на крај на мандатот покажа дека имал единствена цел, а тоа е заштита на интересите на СДС и ДУИ. Така, благодарение на овие постапки на Абази, од СДС и самиот Венко Филипче велат дека сѐ било во ред со модуларните, но дека не е така, јасно им е на сите. Јавноста сведочеше на низа вештачења, низа документи кои укажуваат дека за болниците да се изградат не бил баран никаков услов според закон за градење, туку единствен закон во тоа време била волјата на Филипче. И токму поради тоа исходот од една модуларна болница беше суровиот факт. Изгореа 14 пациенти. Филипче во процедурите одел дотаму да прави анекси за зголемување на цената на модуларните. Барал од надлежните само да се потпишуваат на документите кои им ги доставувал, а не ги оставал да работат според закон. За тоа сведочи изјава на вработено лице во Министерството за здравство, кое во исказ пред обвинителството изјавило, цитирам: „Сакам да појаснам дека не сум ја изготвила техничката спецификација, туку само сум ја проследила по налог на министерот Филипче до министерот за труд и социјална политика.“ Значи, Филипче, следејќи ги личните и партиските интереси, не се интересирал ниту што велеле експертите. А денес излегува во јавност и се фали дека правилно постапил обвинителот на социјалдемократите и ДУИ. Но Филипче мора да има на ум дека при нов доказ повторно може да почне постапка за исто дело, а граѓаните, семејствата на жртвите, имаат право на правда.